Добар ден, почитувани граѓани. Што туку го искористив моето гласачко право, ми претставува особена чест, задоволство. Морам да кажам дека претставува и одговорност и упатувам апел до сите граѓани кои што имаат право на глас да го искористат, затоа што свесни сме дека и на овие избори одлучуваме во која насока ќе се движи државата. Особено ме радува фактот од она што го слушам од пресконференциите на Државната изборна комисија дека избирачкиот процес се одвива во фер демократска атмосфера. Очекувам целиот изборен ден да заврши во таква демократска атмосфера. Знаеме дека Република Северна Македонија се наоѓа пред историски важен предизвик. Очекуваме да добиеме датум за преговори во јуни, а за да добиеме датум, особено важно е од нас, чинителите во овој избирачки процес, да покажеме вистински демократски и европски вредности. Очекувам и опозицијата на дело да ги покаже навистина дека ги поседуваат овие вредности.